Од 1. јануари 2016 година доаѓа до зголемување на субвенциите за привлекување на странски туристи за поголем број на земји, меѓу кои што и земји од каде што постои сериозен потенцијал за привлекување на туристи не само во летниот, туку уште во рамките на зимскиот период. Затоа ова е добра можност и за домашните туристички агенции да ги проучат сите овие можности, да ги проучат пазарите во земјите каде што доаѓа до зголемување на субвенциите и да стапат во контакти со партнери од истите овие земји со цел уште во текот на зимските одмори да се обезбедат туристи кои што ќе дојдат од странство во Република Македонија. Имајќи во предвид дека овие странски туристи придонесуваат за зголемен девизен прилив во Република Македонија, овој потек би бил добар како за туристичките агенции кои што се домашни за зголемување на нивниот профит, така и за општиот економски раст на Република Македонија, се разбира со осврт на туризмот и сите оние гранки кои што гравитираат кон туризмот.